Ја би го прашал, на пример, господин Мицкоски, дали знае во овој момент кој е сопственик, на пример, на испитниот центар во Струмица? Ќе кажеме ние, мислам, ако он каже, добро, ако не, ние ќе кажеме кој е. Дали знае господинот Мицкоски испитниот центар, на пример, во Струмица, колку пари е платен од едно лице од неговото многу, многу блиско опкружување? Дали он знае дека пола од сумата е платена кеш, пола е на сметка? Прашањето е, од каде се парите за на сметка и дали има потекло на тие пари, а второто прашање е, како тоа толку многу пари у кеш? Ние ги поставуваме сега прашањата. До понеделник, ако сака Мицика може да одговори, ако не, ние сега ќе го напишеме текстот, ги имаме сите потребни документи. Тоа е само една од прашањата и темите кои ќе ги отвориме. На пример, дали господинот Мицкоски знае која е фирмата The Digital? Дали се занимава таа фирма со Тоа име звучи познато. Консалтинг, сметководство, кога е отворена, кој е сопственик на фирмата и каде таа фирма оди и бара или ги уценува сопствениците да го префрлат своето сметководство во таа фирма. Ќе отвориме тие теми, ако сака господинот Мицкоски може да одговори.